Прво да им честитам Меѓународен ден на сите лица, наши сограѓани, но и на сите широм нашата Македонија, Меѓународен ден на лицата со посебни потреби, да посакам здравје на сите и уште многу години да го славиме заедно. Традиционално општината со сите социјални групи, без разлика дали се лица со телесен хендикеп, дали се лица со пречки во психолошкиот развој, дали се лица глуви, наглуви, дали се слепи, дали се деца кои што имаат проблеми во развојот и слично. Традиционално го организираме овој состанок заради тоа што е одличен момент и во фаза на подготовка и буџетот, каде што разговараме за сите нивни потреби, кои што општината со своите надлежности може да ги заврши во тековната 2015 година, односно наредната 2015 година. Навистина, на ваквите состаноци излегуваат од прва рака вистинските потреби на граѓаните, кои што досега, барем еве во овие девет и пол години, и Советот и општинската администрација, јас како градоначалник ги прифаќаме, ги вградуваме и ги решаваме конкретните проблеми. Генерално немаме постојни проблеми со кои што се мачат нашите сограѓани кои што имаат пречки во развојот или се лица со посебни потреби, но никој пат не е на одмет да имаме нешто плюс повеќе кое што значи нивна дополнителна инклузивност, нивна дополнителна социјализација или генерално нивно плюс олеснување на животот кој што го живеат. Тоа е обврска на сите нас. Секако прво граѓаните, но посебно ние кои што водиме општествени институции, да излеземе во пресрет, да ги решиме таквите можни проблеми и да го подобриме квалитетот на граѓаните кои што се лица со посебни потреби.